Штипските јавни претпријатија продолжуваат со уредувањето на пешачката и велосипедската патека која е изградена покрај кеот на река Брегалница, најави на денешната пресконференција директорот на јавното претпријатие Исар, Ангел Бојаџиев. Тој истакна дека пешачката и велосипедска патека е во должина од 5,5 километри, еден дел е осветен, а во текот на наредните месеци ќе продолжи поставувањето на улично осветлување од штипската населба Осми ноември до приградската населба Стар Караорман. Претходно знаете дека немаше каде да се излезе, немаше каде да се прошета, меѓутоа благодарение на локалната власт, еве гледате сами дека стазата е еден од најдобрите проекти кои што ги има направено градоначалникот на општината. Голем број граѓани редовно ја посетуваат, има некаде над 500 граѓани и па и повеќе што секој ден шетаат на оваа стаза, рекреираат. Бојаџиев забележа дека екипите на јавното претпријатие Исар хортикултурно ја уредија патеката, а исто така поставени се и канти за отпадоци и клупи. Постојано се чисти и уредува патеката, а се апелира граѓаните да се грижат за неа во делот на комуналната хигиена и за дрвцата и зеленилото околу неа.